Деновиве, националното шеталиште беше преполно со посетители, расцутани црешови дрвја и звуци на тапани. You see crowds coming. Река од луѓе привлечена од тапаните. Тапаните се моćни и сами по себе, а особено во толку голема група како нашава. Алисон Родан е музичка директорка на Батала Вашингтон. The music we play is called samba reggae. Батала Вашингтон е формирана пред околу 8 години како дел од меѓународен музички проект на бразилски самба реге ритам со корени во традиционалните звуци на тапани од Африка. Ова е прва батала група во Северна Америка и прва група составена само од жени. Drums are something that are incredibly empowering. Тапаните даваат моќ. Додека растат, девојчињата не се охрабруваат да свират на тапани. Затоа нема и многу жени што свират на тапани. Ние решивме тоа да го промениме. Некои од членките имале музичко искуство, но тоа не е задолжително. Сите се волонтерки и со различно социјално и етничко потекло. Единствениот услов е да имаат минимум 21 година и желба да одвојат време за ова, вели Роден. So practices are about 5 hours. Вежбаме 5 часа неделно во саботите. Имаме работилници во текот на неделата и настапуваме на концерти. Непрофитната група настапува и на разни настани, фестивали и паради. Неодамна за време на маратон, Ванеса Буза вели свиреле 3 часа непрекинуто. I love the music. Ја сакам музиката, ја сакам енергијата, го сакам танцувањето, прави да се чувствувам жива. Но групата е повеќе од само забава и музика, вели Бренди Стивенсон, која е лидер на тимот за врски со заедницата. What we do Соработуваме со различни организации за најразлични активности. Може да биде волонтирање во јавна куина или за солниште за жени. Сакаме да покажеме дека да се биде жена има многу позитивни аспекти. Искуството во Батала за многу од членките ги надминало очекувањата. Особено го вреднуваат сестринското чувство што им го дала групата.